После пандемијата со COVID-19 не очекува пандемија од нарушување на менталното здравје, предупредуваат психолозите и велат дека е потребна стратегија за справување со последиците од оваа криза. Стравот од заразата, загубата на блиски луѓе, изолацијата се причини за голем број на психички проблеми кај луѓето. Состојбата е уште подраматична ако на тоа се додаде отпуштањата од работа и намалување на приходите во семејствата. Не очекува еден сериозен пристап целото општество на национална, треба да направиме една национална стратегија со која ќе им помогнеме и ќе им бидеме потпора на населението, на нашиот народ, на еден начин да се припремат, да можат да се носат со стресните последици, а да не го нарушат психичкото здравје, емоционалното здравје и да не дојди до одредени ментални нарушувања кои што предходно ги наведов, а ги има уште повеќе, кои што е например, посттравматско стресно пореметување и така натаму. Погодени се и здравствените работници во ковид болниците кои потврдуваат дека се она што им се случува на работните места се одразува и на нивното ментално здравје. Страдањето на пациентите и големиот број загубени битки велат се причини за стрес и големи трауми. Целата ова ситуација влијае страшно психофизички врз нашиот организам, врз нашето здравје. Ние се соочуваме со досега нешто најстрашно што се случувало во нашите животи. Ова се однесува на целокупниот персонал кој што тука работи 14 месеци. Гледаме луѓе кои што се многу тешко болни, гледаме луѓе кои што завршуваат фатално со летален исход. И секое заминување на наш пациент, секоја смрт на нашиот пациент за нас значи една страшна травма. Психолозите препорачуваат и во оваа физичка изолација да се најде начин за поврзување на луѓето, бидејќи стресот се намалува со комуникација. И на крајот на краиштата да се гледаме нешто позитивно од оваа голема и непријатна криза, дека човештвото всушност да се обедини и да се развијат хуманите вредности на емпатија за да си помагаме меѓусебно. Децата и младите луѓе кои се изолирани од своите врсници и пријатели се исто така ранлива категорија кога станува збор за менталното здравје. И од тој аспект се меѓу најпогодените во оваа пандемија од COVID-19.